Најавениот поправеден даночен систем, кој што го најави новата влада во својата економска програма, засега не кажува точно кои се границите на доход кои ќе ги дели граѓаните кои ќе плаќаат повисок, а кои понизок данок. Според експертите, токму ваквата даночна политика нема да ја намали нееднаквоста меѓу граѓаните, туку напротив ќе ја зголеми. Во економската програма на владата е предвидено воведување на персонален данок на доход со две стапки, од 10 и 18%, односно мнозинството граѓани ќе плаќаат 10% како и досега, а стапката од 18% ќе важи за дополнителниот приход на лица со највисок доход. Во економската програма е предвидено исто така и воведување на нов систем, така наречен повеќе пари кај граѓаните, со кој на сите ќе ни се враќаат по 15% од платениот ДДВ. Поранешниот министер за финансии Трајко Славески во емисијата Топ тема изјави дека враќањето на ДДВ-то на 15% како што се најавува би колабрирало за неколку месеци од неговата примена, а дека ако се воведе повисока стапка од 18% данок, луѓето ќе изнајдат начин како да го избегнат тоа и ќе се плаќа помалку, односно ќе се зголеми бројот на затајувачи на данок, па наместо да се зголемат, даночните приходи во буџетот ќе се намалат. Се плашам дека овие мерки може да ја подријат финансиска дисциплина. Имајте богатите. Па и сега, наместо да одиме кон тоа, да ги опфатиме сите примања, сите приходи и ни да ги дончиме. Има голем број на газди низ оваа држава кои што навистина богато живеат, а плаќаат даноци и придонеси на минимална плата. Сега, ако се воведе повисока стапка од 18%, верувајте дека луѓето ќе изнаоѓаат начини преку други канали да си го намалат даночниот товар. Во своето експозе, премиерот Зоран Заев истакна дека главен фокус ќе биде развој на економијата и подигнување на стандардот на граѓаните, пред се преку подигнување на минималната и просечната плата. Наша цел е просечна стапка на раст на економијата повисока од 5% во периодот на мандатот. Минималната плата на работниците уште во првата година од мандатот законски ќе ја зголемиме на 12.000 денари и ќе се однесува на сите работници, вклучувајќи ги вработените во индустријата за текстил, облека и кожа. Наша цел е 16.000 денари минимална плата за работниците загарантирана со закон до крајот на мандатот на новата влада. Наша цел е до 30.000 денари просечна нето плата во Република Македонија. За Славески пак, лицитирањето со прецизни бројки како минимална плата од 12.000 денари е погрешно. Тој смета дека зголемувањето на минималната плата ги исфрла од работа токму оние на кои што се сака да им се помогне. Дополнително што истата не би смеела да се однесува на повеќе од 5 до 6% од вкупниот број работници во индустријата. Има еден дефект овдека концепцијски кај минималната плата. Минималната плата и теоретски и практично е насочена и треба да ги заштити најранливите категории на работници. Оние кои што се со ниско образование, оние кои што се тешко вработливи. И минимална плата не би требало да се однесува на повеќе од 5-6% од вкупната работна сила во економијата. Концепцијската грешка овдека и во програмата е што се ветува дека на крајот на мандатот со 16.000, колку што ќе пораснела минималната плата, ќе бидат задоволени основните животни потреби. Никаде во светот од минималната плата не се очекува таа да ги задоволи основните животни потреби. Ниту еден граѓанин на Република Македонија не треба да има амбиција да работи со минимална плата. Кажем, со минимална плата работат деца кои што го напуштиле училиштето, кои што не стекнале образование и така натаму и така натаму. И тие треба на некој начин да се заштитат. Покрај платите и даночните реформи во економската програма, новата влада се обврзува да промени казнената политика. Исто така се ветува и политика на навремено плаќање на доспеани обврски за компаниите, како и поголема финансиска поддршка за домашниот бизнис. Што се однесува до странските инвестиции, кои беа главен фокус на претходната влада, премиерот Заев во своето експозе не образложи дали ќе има промена на моделот кој досега го имавме. Дека фокусот не е целосно свртен кон инвеститорите, покажува фактот што од 7 министри без ресор засега ниту еден не е назначен за привлекување на странски инвестиции, додека во претходниот владин состав имаше 3 министри задолжени за странските инвеститори.